Демирхисар наредниот период ќе слави големи јубилеи, притоа гордејќи се како генерација. Слепчанскиот манастир, познат по копаничарската и скрипторската традиција, чии дела се разграбани по белосветските архиви, се темелот на светлозрачното јубилејно празнување вгнездено во меморијата на Македониумот, 1000 години постоење, и сето тоа да биде достојно како што доликува, безрезервно се понуди да ја реализира идејата на Слепчани да направи бренд од ова место кое заслужува посебно внимание. Нема посрекни од нас Слепчани, поготово со оглед на фактот што сето тоа го прифатија луѓето од околија, како што велиме ние Слепчани, Демирхисарци, благодарејќи на градоначалникот на општина Демирхисар, сето ова тргнува како една лавина и градоначалниче се плашам дека малку луѓе имаме за сето ова. Значи, она што можеме да ви го ветиме дека од 7 јули Иванден до 21 септември Мала Богородица, денот на село Слепче, ќе ви понудиме се што може квалитетно да се понуди од македонските уметници. Скриен од будното око на македонската јавност, шоуменот, познат актер, писател, пејач, композитор Игор Джамбазов, неретко е стациониран во Демирхисарско Слепче, каде се чувствува како тамошен, иако е роден во Скопје и нема демирхисарски корени. Во ова место, како што самиот вели, го заборава минатото, ја живее сегашноста и ја сонува иднината во куќата Место Рај, каде ги полни батериите. Тој летото го користи за да ужива во прекрасните убавини на селото Слепче Демирхисарско. Шоуменот, уживајќи во убавините на селото, се оттргнува од јавноста.